Важна вест во напорите кризата да се намали, а животниот стандард колку толку да се сочува, потврди и министерот за економија Крешник Бектеши. Тој изјави дека во делот на користењето на евтината струјна тарифа, граѓаните не треба да бидат загрижени. Од 22 часот навечер па до 7 часот наутро, граѓаните ќе можат да користат повластена цена на струјата, односно така наречена евтина тарифа. Изјави Бектеши. Освен граѓанската евтина тарифа, ќе има и четири нови, така наречени блок тарифи, чие воведување пред неколку денови го најави директорот на Регулаторна Марко Бислимовски. Ние ќе одиме со опција, како што кажав, три или четири блока, со цел да имаме поголем опфат на граѓаните кои што имаат минимална потрошувачка, да што е можно повеќе да опфатиме ранливи категории на потрошувачи и исто така да опфатиме категории на потрошувачи, домаќинства, кои што немаат друга опција на греење освен електричната енергија. Иако е голема светска енергетска криза, до овој момент граѓаните се заштитени од преголеми трошоци за струја поради владината интервенција која започна од јануари и ќе трае најмалку до крајот на годината. Инаку просечно македонско семејство вон грејна сезона месечно за струја плаќа приближно 3000 денари за потрошени околу 500 киловати енергија. Далеку полошо минува индустрискиот сектор, каде струјата носи огромен дел од трошоците, бидејќи за само 6 месеци нејзината цена е неколкукратно зголемена.